Во текот на ноќта, како што и кажа, сите мигранти кои вчера влегоа во селото Муин се пренесени на грчка страна. Армиските товарни возила ги товараа мигрантите и координирано со полицијата се префрлаа на грчка територија. Вчера околу 1000 мигранти илегално влегоа во селото и го вознемирија локалното население. Беа премногу исплашени и стравуваа за сопствената безбедност. Мигрантите го запоседнаа буквално почетокот од селото. Кадрите кои странските медиуми ги направија додека мигрантите влегуваа во селото, очигледно беше присуството на грчката полиција која правеше кордон за проток на огромниот број мигранти. Но покрај полицијата, со мигрантите беа и активисти кои помагаа мигрантите да ја поминат реката. Неподносливите услови на Идомени биле причина мигрантите да тргнат по илегалните патишта. Нашата екипа е веќе на пат кон Гевгелија и сите се надеваат дека илјадниците мигранти кои се на Идомени нема да направат повторно очајнички обиди и илегално да влезат во земјава. Муин, Селемли, Богородица и Стојаково се и понатаму најчестите места на кои мигрантите бараат пат до Македонија со цел транзит кон Западна Европа. Како што и кажав, нашата екипа веќе е на пат, се надеваме дека повеќе информации ќе имаме веќе во наредното издание.